Заврши 14-тиот поред пиво фестивал во Прилеп. И покрај малку лошите временски неприлики, градот уште еднаш докажа дека е способен да организира настан од голем калибар. Фестивалот го посетија илјадници луѓе од целата држава и Балканот. Според организаторите, тој и понатаму останува најголемата фестивалска манифестација во Македонија и покрај големиот број на неуспешни копии кои се појавиле во неколку градови. Овие 4 фестивалски дена поминаа буквално без никаков инцидент. И тоа е најбитно. Голема благодарност за сите институции кои што несебично помогнаа за да помине се во најдобар ред и сите заедно придонесовме да изгледа оваа манифестација така како што треба да биде. Фестивалот на пивото кој што се одржува во Прилеп веќе представува репер за многу фестивали во Република Македонија и веќе сите пробуваат да не копираат на еден вид. Синоќа публиката ја забавува Александра Радовиќ, Дејан Петровиќ, а вечерта ја завршија Парни Ваљак. Јас секогаш се држам што публиката мисли за нас. Нема лоша публика, само има лош излуѓач. Сегде е публиката, али која си дома е најубава. Кој е рецептот за толку години постоење на Парни Ваљак? Само јадење на лути пиперки и лутеница и нема друга. Како успевате секогаш да имате хитови кои ги слушаат сите генерации, буквално од 7 до 77? Ние се трудиме да немаме хитови, него да имаме песни. Прилепу нисам никад била овај прв. Во Прилеп сум прв пат, исто и во Македонија. И ова е одлична можност да видам како публиката реагира на моите песни. И многу се радувам што сум тука. Од општината упатија благодарност до сите спонзори и предпријатија кои помогнале околу организацијата на еден од нашите најголеми туристички брендови. Градоначалникот на Прилеп рече дека магијата на фестивалот и позитивната енергија била главната причина за големиот број на посетители. Ристески истакна дека деновиве се појавили скептични коментари дека фестивалот нема да се одржи заради повеќе причини и дека немало да биде успешен, но според него сето тоа било демонтирано од големиот број на гости. Дека е тоа така, можевте да забележите и самите од присуството на големиот број на туристи кои ги имаше во нашиот град. Имавме пред се нашите селеници голема благодарност кои секојаш се, како да кажам, и емотивно поврзани со овој фестивал и кога и да идат во посета на Македонија гледаат да биде периодот кога е фестивалот на пиво. Да ги поздравам сите наши селеници, меѓутоа да ги поздравам и сите гости од другите градови во Република Македонија. Со тоа значи препознавате едно добро место и еден добар фестивал и бренд за дружење, забава и позитивна енергија. Фестивалот е од сите и сите треба да го одржуваме и треба еднаш да сватат дури оние кои се од Прилеп дека овој фестивал не е нити од локалната, не е ни од Центарот за граѓанска иницијатива, ни од пиварниците. Ние само го организираме. Фестивалот е од градот и од Република Македонија. И целиот град и целата локална економија живеат од овој фестивал. Уште еднаш да му се заблагодарам на злите јазици за толку негативната енергија која има, со која придонеса да се создаде уште поголема позитивна енергија и кога и наетот ќе проработи, ете фестивалот успева. Денеска од страна на општината беше соопштено дека за наредното 15-то јубилејно издание на фестивалот се планирало во Прилеп да биде донесено некое врвно светско музичко име, но сепак за тоа ќе покаже времето. А како и секоја година, така и за наредната, во креирањето на програмата на фестивалот ќе можеле да учествуваат и граѓаните и бизнис секторот преку гласање на јавно објавена анкета.